локалните директори во Делчево деновиве се на високо ниво. Избегнувањето јавно да одговори на прашањата кои што пред целата делчевска јавност ги поставивме на директорот Стојче Стојковски, наведува на заклучок дека тој се обидува да ја прекрие вистината. Граѓаните на Делчево имаат право да ја знаат вистината, затоа уште еднаш ќе прашаме: дали граѓаните на Делчево преку зголемените сметки за вода во услови на криза треба да плаќаат за дворното уредување на семејната куќа на Стојче Стојковски, директорот на јавното комунално претпријатие Брегалница, Делчево? Директорот е должен да одговори на граѓаните на Делчево, од чии што пари зема плата, едноставно со да или не. Дали вработените и ангажирани лица во јавното комунално претпријатие Брегалница Делчево, прикажани на овие фотографии, работат надвор од работното време и дали и на кој начин директорот им платил за нивниот ангажман? Понатаму јавноста има право да знае дали машините кои што се гледаат на овие фотографии во дворот на семејната куќа на Стојче Стојковски се во сопственост на јавното комунално претпријатие Брегалница Делчево и на кој начин се изнајмени за да бидат користени за уредување на неговиот семеен двор. Директоре Стојковски, не се кријте зад напишани соопштенија кои друг ви ги пишува и одговорете дали бекатон плочките и песокот кој го имате вградено во вашиот двор се набавени од ваша лична страна, од некој приватен деловен субјект и дали поседувате соодветна сметка за ваквата набавка на овие градежни материјали. Јавно прашуваме, затоа што граѓаните треба да знаат дали овие бекатон плочки и песок се изнесени од дворот на јавното комунално претпријатие Брегалница Делчево, за да бидат поставени во вашиот двор. Бегството од овие одговори на Стојче Стојковски, кои се кријат зад некакво соопштение, би требало да биде предмет за постапување на надлежните правосудни органи. Доколку Стојче Стојковски и понатаму одбива во јавност да даде одговори на овие конкретни прашања, ја повикуваме Државната комисија за спречување на корупција и Основното јавно обвинителство под опрен глас да ги разгледа овие прашања и за истите да ја провери вистината. Порано или подоцна, одговорноста за можните индикации за злоупотреби содржани на овие фотографии, за кои што граѓаните имаат право да ја знаат вистината, ќе дојде. И во вакви околности, заканите за тужби од страна на директорот Стојче Стојковски кон советниците во Советот на општина Делчево во обид за прикривање на вистината и правдата дополнително ќе бидат предмет на разгледување. Дополнително апелираме до претседателот на Советот на општина Делчево да ја заштити работата на советниците во интерес и служба на вистината која што треба да ја знаат сите граѓани на Делчево.